25-годишен тетовец се здобил со три ободни рани во левата подлактица и расекотина на лицето, по расправија со две лица поради паричен долг. Нападот се случил на улицата Видое Смилевски Бато во Тетово. Лицата денеска се идентификувани и се повикани на разговор во тетовската полиција. Тие најпрво го пречекале пред неговиот дом и по кратка вербална расправија физички го нападнале. Повредениот по укажаната лекарска помош во Тетовската клиничка болница пуштен е на домашно лекување. Полицијата превзема мерки за расчистување на случајот и санкционирање на напаѓачите. Од Секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за тешка кражба на мерна шахта, сопственост на јавното претпријатие Комуналец, лоцирана во селото Мердита. Кражбата ја пријавил 43-годишен жител на гостиварска Долна Бањица. Сторителите, откако насилно ја отвориле шахтата, одзеле мерач протоколер, а потоа ја запреле водата во цевката од која се снабдува дел од Гостивар и селата Здуње, Дебреше, Долна и Горна Бањица. Материјалната штета се проценува на околу 470.000 денари. Полицијата извршила увид и работи на расчистување на случајот и откривање на сторителите.